Правите за да промовирате мир во светот? Отидете дома и сакајте го своето семејство. Ова се зборови на мајка Тереза, која што таа ги црпи од својата омилена книга, Библијата. Ова е книга што е учебник за љубовта. Ова е книга што е учебник за формирање на едно здраво семејство со здраво потомство. А токму здравото потомство се раѓа во еден дом што е исполнет со љубов и со мир. Семејството е место каде што детето се чувствува најсигурно, место каде што жената се чувствува најсакана и каде што мажот се чувствува најкорисен. Тоа заедништво на родител и на дете е јадрото, е сржта на секое едно општество. Татковци, вам ви се обраќам денес. Вие сте хероите на вашите синови и ќерки. Вие сте оние што треба да им влеете самодоверба на вашите синови, храброст дека може да ги извојуваат и најтешките битки. Вие сте оние што на своите ќерки треба да им дадете пример како треба да изгледа нивниот иден сопруг, како треба да се однесува со тоа што ќе ја љубите нивната мајка безусловно. Татковци, вие сте заштитниците на вашите семејства. Мајки, вие сте алката што ги поврзува сите членови на едно семејство. Вие сте личноста што на својот син ќе му каже каков човек треба да биде, да израсне во силен и храбар маж. Вие сте најдобрата пријателка на вашата ќерка и вие сте поткрепата на вашиот сопруг. Вие всушност, мајки, сте столбот на едно семејство. И токму затоа вашите деца, идните генерации на ова општество, треба да учат од вас како да постанат подобри граѓани на Република Македонија. Со нашето